Двајца градежни работници утринава во 9 часот и 37 минути загинаа во Кавадарци при монтирање на кран за изведување на градежни работи на стамбена зграда. При монтажата кранот се откачил и падот од голема висина бил кобен за двајцата работници. Смртта ја констатирал лекар од итната медицинска помош. Портпаролот на МВР Сузана Прањиќ информира за немилиот настан во Кавадарци. Денеска во 9:37 часот во полициската станица Кавадарци добивме пријава за еден немил настан. Според пријавата, во зграда во изградба на булевард Цветан Димов во Кавадарци, извршувајќи работни задачи при пад од кран, од здобиените повреди на местото починале 51-годишниот С.С. и 31-годишниот М.Н., двајцата од Скопје. Според пријавеното, со повреди се здобил и Ч.М. од Скопје и бил пренесен во болницата во Кавадарци за укажување на лекарска помош. Увид на местото вршат јавен обвинител и екипа од полициската станица Кавадарци. За случајот е запознаен и трудов инспектор. Дозволете на крајот да изразам длабоко сочувство до семејствата на загинатите во несреќата. Во несреќата не се повредени други лица. Јавниот обвинител издаде наредби за обдукција на телата на починатите. Локацијата се обезбедува, а надзор на лице место ќе извршат и надлежни инспекциски служби. Со цел утврдување на причините за несреќата ќе биде издадена наредба за вештачење, а во меѓувреме надлежното обвинителство прибира вербални и материјални докази за испитување на сите околности, стои во соопштението од јавното обвинителство. Сочувство до семејствата на загинатите работници денеска упати градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев. Првично сочувство до семејствата на загинатите двајца градежни работници. А коментарот е дека е немил настан, трагедија и за Кавадарци, и за семејствата, и за сите луѓе кои што се чувствуваат со ова. Така да, никој не посакува вакви работи, во делот на градежништво, кај што знаеме дека луѓето се изложени и повеќе на ризик. Ете, за жал се случило трагедија, несреќа, каде што двајцата работници го загубиле животот при падот од кранот.